Блаже Коневски е втемелувач и еден од кодификаторите на современиот македонски литературен јазик, виден книжевен, културен и јавен работник, академик, поет, прозаист, есеист, литературен историчар, филолог и лингвист, преведувач и професор. Секој обид да се направи макар и куса ретроспектива на неговите дела и заслуги за македонскиот јазик, литература и култура е невозможен. Но денес професорката Тања Анакиева Давидковска, давајќи осврт кон ликот и делото на Блаже Коневски во творештвото на професор доктор Вера Стојчевска Антик, успешно пред веничани ја презентираше неговата големина на гений со толку едноставна човечка фигура. Словаците заслужуваат да имат собствен јазик, без разлика што Словачка спаѓа во границите на Чешко-Словачка. Заради тоа ќе биде и казнет подоцна кога ќе присуствува на еден семинар за одбрана на јазиците на светот, на славистика. Замислете, пред цел аудиториум ќе му го исклучат микрофонот за да го понижат, за да му кажат дека е помал. Меѓутоа, не можете вие да го симнете тој што веќе се влетал во облаците, тоа го знаеле сите, а посебно за нас, за македонците, е интересен преку оставање на неколку пораки. Блаже Коневски во една прилика ќе рече: јазикот е единствената наша цела татковина. Додека постои македонскиот јазик, ниту една граница не може да не спречи ние да бидеме тоа што сме. Или големо ни е името, ќе сакаат да ни го земат. Многу странски слависти кажуваат дека Македонија е оспорувана. Дури еден германски славист вика: вие немате економска моќ, не можете посебно да им покажете на луѓето кои сте и што сте, меѓутоа вие сте силни затоа што ја имате културата. И никогаш тоа нема да се промени. Или, интересно исто така е тоа што професорот Блаже Коневски ќе го направи на Едмирацинови средби 1988 година, кога ќе му биде доделено Рациновото признание. Веќе професорот се движел со бастон, не можел добро баш да се движи, меѓутоа бастонот ќе стане потоа преосмислување за неговото движење, дури професорот ќе му напише и песна за неговиот бастон, затоа што му бил верен сопатник до крајот на животот. Кога ќе му ја даваат наградата, тој ќе каже: јазикот и татковината треба да ги сакаме и чуваме, секогаш да бидеме спремни за нивна одбрана, да пазиме да не го изгубиме и ова што го имаме, зашто додека го имаме јазикот, ја имаме и татковината. Во присуство на својата професорка Анакиева Давидковска го глорифицираше сето она што Блаже како свој труд го има оставено зад себе, а како посебен акцент на најпромотивното дело на Антик, мојот професор пророк, дело кое промоторот го разграничи во 4 дела и денес детално го образложи пред своите ученици и присутната публика. Блаже Коневски е најграндиозната наша фигура во времето на слободен живот. Тоа е личноста што се нурна најдлабоко во македонското минато и што се извиши највисоко во македонската иднина. Со него станавме препознатливи во светот. Во исклучителни времиња за еден народ се раѓаат исклучителни личности, а има и поисклучително време за македонскиот народ од времето во кое тоа извојува својата слобода. Од гимназиските клупи во Битола посебно го почитував делото поезијата на Блаже и на Кочо Раци. Ги знаев напамет. Меѓутоа не ја сваќав тогаш нивната суштина, ги читав затоа што ја сакав поезијата, нив многу ги сакав и ги знаев наизуст. Меѓутоа, кога навлегов во суштината на мислата на Блаже Коневски, и лингвистичка, и книжевна, и филозофска, и народна, сватив кој е тој човек. И тоа што го мислам и што го доживував, го дадов во оваа книга која професорката Тања ви ја прикажа, но сега сакам да продолжам. Јас не сум доживеала, морам да ви кажам, кога настана она прогласување баш на моите двајца омилени поети Блаже Коневски и Кочо Рацин да бидат џуџиња, а во светот се големини, се изненадив. Искрено да ви кажам, настапи еден молк. Тој молк ме натера да ја напишам оваа книга, мојот професор пророк. Професорката доктор Вера Стојчевска Антик со големо воодушевување изрази благодарност на својата студентка Тања и рече дека промоцијата во Виница и е посебно драга после промоцијата во Струмица. Вера Стојчевска Антик има над 850 објави, од кои околу 75 представуваат книги, а во Виница престојуваше на покана на библиотеката Ванчо Праќа.